во однос на законските предлози за една изборна единица. Исто така се договоривме дека дискусијата треба да се води во рамки на собранието и дека таму треба да бидат земени во предвид сите аспекти на политичките партии, бидејќи знаете дека во рамки и на коалицијата, меѓутоа и во рамки на опозицијата има различни мислења по однос на изборниот закон. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е партија која што во својата програма има подршка за една изборна единица, а меѓутоа во рамки на собранието ќе се расправа за модалитетите во однос на тоа дали треба да има изборен праг, дали не треба изборен праг, застапеност на етнички заеднички, родова застапеност на изборните листи и така натаму, и дискусијата ќе се води во рамки на собранието како што беше договорено на лидерската средба. Беше истакната од страна на различните политички партии подршка кон продолжување на европскиот пат, сите тие нормално преку своите канали на комуникација ќе дадат изјави, веќе некои утрово дадоа изјави, бидејќи на вистина ние денес се наоѓаме на крстопат, дали продолжуваме забрзано во интеграција во Европската Унија, или како што некои сметаат опозицијата, дека повторно државата треба да стане изолирана, изолирана во рамки на балканскиот простор, без никаков сантиметар напредок, како што беше тоа 11 години во минатото.